На последната 41-ва седница на Советот на општина Делчево имаше предлог одлука за приоритети и обезбедени средства за реализација на проектот реконструкција на постоечкиот кров и доградба на детската градинка Весели цветови во Делчево. Во соработка со општината изготвивме еден проект и тој проект е поднесен до UNDP, со тоа што ќе извршиме реконструкција на градинката, одобрени се средства од страна на општината и од страна на UNDP за доградба на градинката на четири занимални и фасадата исто така и кровната конструкција. Капацитетот на детската градинка е 165 деца, но меѓутоа поради зголемен број на деца, ние бевме приморани, како и претходните години, така и оваа година, овој број да го зголемиме, со тоа што во установата згриживме околу 199 деца, значи 200 деца. Згрижени се и повеќе деца отколку што е предвидено со програмата, но сепак не е доволно, останаа многу деца кои што не беа примени во детската градинка. Другиот проблем на кој што родителите замеруваат, чии деца се во детската градинка, е проблемот околу приредбите. Холот, односно салата каде што се одржуваат приредбите, е премногу мал. Не можат да си ги видат своите деца, не можат да видат што научиле децата во текот на годината. Настануваат гужви, настануваат караници. Холот каде што ги изведуваме приредбите, исто така ќе биде проширен, бидејќи уназад неколку години приредбите што ги правиме за децата за Нова година, за април, завршните приредби, имаме голем број на присутни родители, тука ќе ги вклучам и бабите и дедовците, и се прави доста голема гужва, не можеме сите да ги собереме во просторијата. Моментално имаме запослено преку Министерството за труд и социјална политика 22 вработени и осум вработени преку Агенција за привремени вработувања, благодарение на градоначалникот на општина Делчево. Ние работиме на два проекти, инклузија на деца Роми и Добар почеток, со тоа што исто и преку тие проекти имаме две вработено ромки негователки. Со тој проект, со инклузија на деца Роми, имаме опфатено осум деца, а додека со проектот Добар почеток, Good Start, имаме опфатено 20 деца, ромчиња. Засега нема деца од македонска националност кои влегуваат во дел од тие проекти. На прашањето околу цената, директорот кажа дека цената не е висока, веќе неколку години е истата цена. Цената на целодневниот престој во детската градинка е 1490. Таа е цена уназад 6-7 години, значи не е променета. Кога ќе поделиме работните денови, односно престојот на децата што во детската градинка, тоа се околу од 60 до 70 денари се фаќа дневно. Користат два оброка и ужинка. На крај останува големиот оптимизам на директорот и на сите вработени дека 2013 година градинката Весели цветови ќе го доживее и своето проширување.